Менувањето на статусот на Аја Софија од црква во Џамија и од музеј во Џамија ги разгоре затаените тензии меѓу Истанбул и Атина. Не за новото отоманство извикуваа демонстрантите на атинскиот плоштад Колокотрони. По вчерашната прва муслиманска молитва во Аја Софија, најпогодена се најде Грција, која ова го смета за уште една провокација од Турција, која само дополнително ја загрева ситуацијата во источниот дел на Медитеранот. It's unfair to all over the world. It's unfair to all the to all religions because you know, someone made this big monument. He believed in a certain god. Someone else took this land, and he wants to put his god inside this monument. It's very simple, and but it's very easy for someone to understand that it's extremely unfair. Овој протест во Атина беше мирен, но помалиот кој се одржа во Солун најмногу ги разбесни турците. Запалено беше нивното знаме, а предходно грчкиот премиер одлуката по 86 години да се одржи муслиманска молитва во Аја Софија ја нарече навреда за цивилизацијата на 21-виот век. Сепак грчкото МНРГО осуди палењето на турското знаме. Одговор врати Анкара. Разгалените деца на Европа кои не може да ја поднесат сликата на верниците кои повторно влегуваат во Света Софија, уште еднаш беа во делириум. Ваквите расистички начини на размислување не ги извлекоа потребните лекции од историјата. Оние што не го почитуваат на што славно знаме, треба да се сетат на нивната судбина во Егејот. Грција треба да се разбуди од византискиот сон од кој не може да се разбуди веќе 567 години и да се ослободи од фрустрацијата што произлегува од тоа. Но на оваа провокација не одговори Грција. Многумина се прашуваат зошто Ердоган одлучил овој најпознат христијански храм во Истанбул да го врати кон исламскиот култ. Аналитичарите објаснуваат дека тој е убеден исламист, така што овој потек е плански реализирана визија на одново моќната Турција, која се враќа кон османлиската традиција. Што значи, одлуката е одамна донесена, но само се тактизираше за датумот и спроведувањето во дело. Рейтингот на супериорниот лидер значително е намален, што најмногу се покажа на минатогодишните локални избори, кога не само што ја загуби престолнината Анкара, туку и својот политички бастион Истанбул. Неговите стравови, според аналитичарите, се следните председателски избори, кои ако сега се одржат, градоначалникот на Истанбул, Екрем Имамоглу, во трка со Ердоган би имал исти, ако не и поголеми шанси.